Во животот постојат повеќе избори. Во бизнисот е еден, а услугата е сама по себе избор. Александар Палас е и живот, и бизнис, а во секој случај највеќе задоволство. Задоволство и за случајните, и за намерните гости, кои по престојот во хотелот заминуваат со една единствена мисла – луксус, гостопримство, највисока услуга и максимална љубезност. Со самото пречекорување на лобито на хотелот, реалноста во која живеете станува заборав, затоа што рајските порти на нашиот хотел ве водат во еден прекрасен виртуелен свет, исполнет со убавина и чувство на релаксираност, на божицата која ве пречекува со прекрасните звуци на пијаното. Добро дојдовте, Александар Палас, како можам да ви помогнам? Добар ден, поверете. Меѓу гостите има и скромни, но и онакви што имаат посебни барања. Например, солана не е избирлив, но е голем мераклија на риба. Поранешниот генерален секретар на НАТО, сер Джордж Робертсон, јадеше само в соба. Англиските фудбалери бараа грашок со шеќер. Анте Марковиќ секогаш нарачуваше шницла пржена со оцет, ама никако не можеше да им одолее на македонското тавче-гравче, охридската пастрмка и на посната сарма со печурки и мелени ореви. За храната во хотелот се грижат 22 работници што работат во кујната. Околу 90% од гостите бараат балканска храна. Добро дојдовте во кујната на хотел Александар Палас, каде што се спремаат најдобрите македонски јадења. Тие месеци, хотелот функционираше како прес-центар што работи 24 часа. Доаѓаа и заминуваа председатели, премиери, министри, војници, новинари, хуманитарци, звезди од шоу-бизнисот од целиот свет. Вообичаено е во хотели од ваков тип
во собите да има само по еден гостин. Во 135-те соби на Александар Палас, тогаш, обично имаше и над 160 гости. Бидејќи се работеше и ноќе, честопати персоналот на хотелот, доаѓајќи на работа, наоѓаше гости кои заспале по фотелите во лобито, на катовите, па и на подот во ходниците. Моментот на заборав и чувството како е да си присутен на прекрасните терени на Ролан Гарос, Вимблдон и останатите големи тениски турнири ви овозможува макар мал дел од магијата на белиот спорт и вие да почувствувате во полн сјај на тениските терени на хотелот Александар Палас. Пријатниот замор можете да го освежите со пребогат избор на пијалоци, сладоледи во прекрасната летна тераса на хотелот Александар Палас. Овде се игра тенис на плекси кушен тврда подлога.
Петте звезди на хотелот Александар Палас представуваат гаранција дека вашето тело ќе биде способно да ги издржи сите напорни часови кои ве очекуваат во тековниот ден, овозможувајќи ви релаксација и уживање во нашата сауна, козметички салон, фитнес центар и останатите содржини кои можете да ги конзумирате. Можноста и привилегијата овој центар да се користи ја имаат не само гостите, туку и останатите луѓе кои ни ја укажуваат таа доверба. Вежбам тука затоа што ги добивам најдобрите услови во градот. Фитнес центар Александар Палас, повелете вие.